Од оваа учебна година, во рамките на најстариот и најпрестижниот универзитет во Македонија, Свети Кирил и Методиј во Скопје, почнува со работа Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство, ФИНКИ. ФИНКИ е создаден со обединување на кадарот од институтите за информатика и компјутерска техника од Природно-математичкиот факултет и Факултетот за електротехника и информацијски технологии. На тој начин, 30-годишната традиција и успешна работа од областа на информатиката се пренесува во рамките на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство. ФИНКИ представува најголем IT факултет во Македонија и се наоѓа меѓу најголемите IT факултети во регионот. Располага со најмногу и најдобри професори по информацијски технологии. Кадарот на факултетот го сочинуваат 30 професори и 40 соработници. Најголем број слободни места во квота. Во учебната 2011-2012 година, факултетот располага со 830 слободни места за студенти во прва година. Најголем број студиски програми. 4 сосема нови насоки и 4 насоки кои институтите успешно ги водеа и досега. Можност за бројни изборни предмети. Голем избор на профили за специализација по ваш избор. Компјутерска едукација, софтверско инженерство, информатички науки, хардверско инженерство и систем на чип, паралелно процесирање, интелигентни системи и роботика, мултимедија, компјутерска графика и визуелизација, информацијски системи, проектирање и управување со ИКТ системи, комуникацијски технологии, интернет програмирање, бежични и мобилни системи, менеджмент на информациони системи, е-бизнес технологии, управување со иновации и е-обштество. Голем број на електронски студентски сервиси, најсовремена опрема за видеоконференцији. Доколку сте матурант и сте заинтересирани за градење кариера во областа на информатиката и компјутерското инженерство, ве покануваме да ни се придружите и да станете дел од IT елитата во Македонија. ФИНКИ, сега нема дилема.